Почитувани претставници на медиумите, ви се заблагодарувам за вашето присуство. Имавме протоколарна средба со досегашниот министер за примопредавање на должноста, на кому му се заблагодарив за неговата досегашна работа. Разменивме мислења, идеи околу тоа како да се подобри културниот живот во Македонија. Двајцата се согласивме дека сме на прав пат околу евроатлантските интеграции на земјата, а исто така се согласивме дека културниот живот почнува да се созема после неколкугодишното културни проекти што направија недобри работи од аспект на мултикултурниот и мултиетничкиот живот во Македонија. Јас му нагласив на министерот дека ќе бидам министер за сите, без разлика на нивната етничка, партиска и верска припадност, дека ќе се потрудам да креирам унитарен културен идентитет за сите, дека ќе се потрудам да градам мостови на културна соработка помеѓу сите заедници и сите граѓани во Република Македонија. Додека сме на прав пат кон евроатлантските процеси, тоа треба да рефлектира позитивно и на културниот живот во Република Македонија и за тоа ќе направам максимални напори да се реализира.